Денешниов настан го организираме за да го заокружиме годинешниот Карневал Прочка 2026 година. Ги повикавме добитниците на наградите и во саботното дефиле, кога учествуваа учениците од основните училишта и од она главно дефиле во неделата, на некој начин да ги испочитуваме и да дадеме една завршница на овој карневал. Сметам и сметаме сите заедно во локалната самоуправа дека направивме еден сериозен исчекор во враќање на квалитетот на карневалот, го вративме и интернационалниот момент кај него, добивме поприлично гости на овој карневал и се надевам дека до година уште поуспешно ќе биде организиран. Во име на транспарентност и она што го правиме како, еве, нов состав на локалната самоуправа, да кажам дека буџетот од милион денари кој што беше предвиден за организација на овој карневал, за пречек на гостите, за сместување, за организација на сите пропратни настани околу карневалот, стигна и се задржавме во рамката, значи, карневалот Прочка, да ги информирам граѓаните, значи, чинеше градот милион денари и сметам дека тоа е една скромна сума за еден вака голем настан кој што се организираше. Ќе доделиме скромни награди на добитниците. Наградите ќе бидат во форма на ваучер за патување, односно за нивно претставување на карневали или на покани за карневали каде што во иднина би требало да учествуваат. Размислувавме дали да одиме со поединечни финансиски награди, но заради тоа што генерално маските се групни и тоа навистина би било символична сума која што би ја добила секоја маска, сметаме дека, како и досега, добро е да оваа форма на награда на маските да оди во име ваучер за патување, кој што сметаме дека најрационално би бил искористен, затоа што како што ние на нашиот карневал сакаме да ни присуствуваат маски од држава и надвор од неа, така и претпоставувам секој организатор на карневали сака да види што е можно поразлични маски на неговиот карневал, така очекуваме дека овие наградени маски би биле поканети на некои карневали и во нашата држава, но и надвор од неа. Со овие средства кои што ги имаме на располагање како локална самоуправа, би ги помогнале групите кои што ќе патуваат на некоја покана да одговорат на или да учествуваат на некој карневал. Денес овде во големата сала на општината ги повикавме сите учесници во Карневалот Прочка 2026, односно учесниците на нашето јубилејно издание, на кое што сме навистина горди како организатори на истото, пред се заради позитивните критики кои што ги добивме од нашите граѓани, но и од гостите што ги имавме од другите држави. Значи, денес сме да ги испочитуваме сите што учествуваа, да им доделиме благодарници, а и секако да ги објавиме наградените маски кои што, како што кажа градоначалникот, ќе патуваат во нашата и надвор од нашата држава, веќе имаме покани, за да се претстават на останатите карневали во регионот. Секако, карневалот е голема манифестација, значи, не само што ја зачувува традицијата и ја пренесува во идните генерации, туку тоа претставува и една друга димензија, односно туристичка атракција, и ние сакаме и да се движиме во тој правец, значи да го зголемиме таа нота и карневалот да се развива во правец на туризмот и привлекување на што поголем број посетители, не само нашата, туку и од соседните држави.